Статусот на медицинските сестри во моментов никогаш не бил понедостоинствен во државава. Тие се непрепознаени и не се доволно платени. Токму поради ова, во огромен број заминуваат да работат во странство. Ова е ставот на Здружението на медицински сестри, акушерки и стоматолошки сестри „За нас“. Во овој момент, на ниво на држава во здравствениот систем недостасувале од 7 до 8 илјади медицински сестри, а тој број постојано се зголемувал. Стартната плата на една медицинска сестра во овој момент сега е израмнета со минималниот личен доход во државата. Така понедостоинствено не било. Ни требат групи во колективните договори каде што ќе ни бидат платени одговорностите како што треба, а тие групи ќе ни ги отцртат нашите работни задачи. Немаат можност од кој ќе се вработат, ако не постанат оделенски одговорни или така понатака, да имаат префикси на напредување. Поради недостигот на кадар, сестрите велат дека биле преоптоварени со работа. Во интензивните неги на еден пациент треба да имате една медицинска сестра. Во стационарите каде што се лежичките болни, на најмалку три пациенти една медицинска сестра. Недостасуваат по 50% во смените и не можат да постигнат да ги извршат работните задачи. Оптоварени сме во секој случај со недостигот на кадар, една сестра прави повеќе од она што може да направи за се. Ако треба да отслужува пет пациенти, отслужуваме 20 пациенти и фазла. Најбитно ни е да се подобрат, значи, условите за работа, подобри плати. И од Прилепската болница, каде денес се одржа првиот симпозиум на сестри инструментарки, истакнаа дека имаат голем недостиг на медицински персонал. Надлежните институции да имаат поголем осет за потребите на здравствените институции и да ги овозможуваат потребните согласности за да можеме да распишуваме огласи и да ги вработуваме медицинските лица во нашата институција. Без итна промена на целата политика во здравството, Македонија, за жал, секоја година ќе биде со се поголем дефицит на овој кадар, а најголемата штета ја трпат граѓаните.